znači na republičke natpreve masu koje se održava u Belezu u maju 2015. godine. IMF me na visti na dosta uspešno učestvuje, ako to je natprevar, da potenciram, za site srednje stručne škole od Makedonije. Dobiv me na tri prvi mesta vodnosna vodna revija, najdobar štant i najdobar marketing plan. Nevistina učenicite i nastavnicite, nemite mentori, bila mnogo zadovoljna. Ponadno dobiv me pohvalnica, sertifikat i dosta uspešna prezentacija na vodnata revija Trash Fashion, ko što se održava isto tako na nivou na site srednje škole u Makedoniji, gimnazijski i srednji stručni. Dobiv me na visti na zabeležitelan učestvo su naša ta, su našiot model, koji što go prezentiraše našata učenička. Понатаму сакам да кажам дека имаме успешно учество на сите надпревари кои се одржуваа сега во текот на овој месец во чест на празникот на градот 11 ноември и на останатите манифестации кои што се одржуваат на реков на теренот на нашата општина, меѓутоа и пошироко во Македонија. Од останатите успеси би ја избројала тоа што училиштето е препознатливо по спортската сала, која што е една од најубавите и не може би најубава во Македонија, така што тој простор на вистина е доста вака примамлив и атрактивен за одржување на спортски надпревари и тренинзи и може да се похвалиме дека во нашата сала и првиот тим на Куманово одржува редовни тренинзи тука и речи си сите екипи кои што постојат во Општинскиот сојуз на спортови во Општина Куманово. Локацијата на училиштето е многу значи, убава, затоа што тука е во близина и базенот кој што нели очекуваме дека во својата финална фаза е и дека набрзо ќе се отвори, така што тоа е уште една можност на учениците и на наставниците на некој начин своите интереси, слободното време, меѓутоа и дел од часовите да го реализираат овој претресен објект кој што е во нашата близина. Перманентно учествуваме на сите еконадпревари, затоа што нели тоа е исто Законот за средно образование како задолжително програма и нашите ученици имаат задолжително учество во овие надпревари што се одредуваат на училишни одбори и другите активности кои се поврзани со екостандардите за средните училишта во Македонија. Под патрониот празник имаме бројни активности во текот на целата недела. Во понеделник се одржа литературно читање, учениците пишуваат на тема предходно зададена, најдобрите ги презентира своите творби, ќе добијат благодарници на завршената манифестација во петок на 13 ноември. Понатаму имаме работилница во вторникот од учениците од кожарско-текстилната струка изработува производи кои што се специфични за нивната струка и тие се изложени на штандот во холот на училиштето. Во четвртокот ќе се одржи забава за учениците од сите училишта, може да кажем, од Куманово, во вечерните часови, забавата ќе свирет бендови кои што работат во училиштето заедно со професорот по музика, тука ќе има солисти. Мислам дека тоа ќе биде интересна забава за младите. Нашите ученици учествува на честување на 11 ноември на спомен костурницата со рецитирање на уметнички творби од македонските автори, со работа придонес во одбележување на празникот 11 ноември. И нормално дека свечеността ќе се заокружи, односно активностите со свечеността во 12 часот, кога ќе имаме приредба каде што ќе се представат учениците со театарска представа и свадоци од неколку македонски современи драми, ќе има модна ревија и ќе има танц. Сакам да потенцирам дека училиштето, како што знаеме сите, дека работи со настава на два јазика, македонски и албански наставен јазик. Убаво е тоа што во сите овие активности паралелно се вклучуваат и колегите и учениците од албанските паралелки, кои што не се во матичната среда, меѓутоа имаме со нив, може да речем, дури одлична комуникација. Така што сите активности, реков, паралелно фактички се распоредени меѓу нив. Не заборавме натпревар по математика, така што и колегите по математика ги